Има многу работи во животот што нас ни се случуваат и како народ, и како нација, и како граѓани на оваа држава, но и како луѓе, што не се фер. И често пати сите ние си го поставуваме прашањето зошто ова токму на нас ни се случува. Зошто оваа неправда нас не снајде? Зошто мораше сето ова нас да ни се случи? Но не треба никогаш да се откажуваме. Треба да застанеме цврсто на нозе, да застанеме во првите редови и да продолжиме да се бориме. Не смееме никогаш да се откажуваме од она за што мислиме дека е правилно и за што вреди да се бориме. И секој кој што ќе ни каже дека времето минало, дека ова е невозможна мисија, дека ова е неодбранливо, тоа треба да не мотивира. А верувајте, не победуваат ниту помоќните, ниту побројните. Победуваат оние кои што се храбри и оние кои што се мотивирани. Затоа јас ве повикувам сите вас да застанете цврсто на нозе, рамо до рамо со нас и да продолжите да се борите. Затоа што нашата мисија, нашиот сон за Македонија е она во кое што правилно секој од нас верува и ќе продолжи да верува.